Зградата на Стариот театар во Струмица започна да се гради пред една деценија со заложба на ВМРО ДПМНЕ. Но во последните 5 години актуелната власт постојано наоѓа оправдувања за својата неспособност да го заврши театарот и струмичани да добијат нов објект на културата. Оваа отворена дупка, наместо врата на Стариот театар, ќе сведочи за лошото менаџирање на културата, дури и во деновите кога во Струмица ќе се реализира проектот Град на културата 2021 година. Во 16 години локална и втор мандат национална власт на СДСМ, Општина Струмица нема ниту еден позначаен проект во областта на културата за да го оправда овој статус. Го нема ветениот Младински културен центар, ветен како собиралиште на млади артисти. Ја нема ветената киносала. Нема ништо од реконструкцијата на Домот за култура Антон Панов во Струмица, а нема ниту реконструкција на објектите во Куклиш, Сачево, Габрево, Велис. Затоа, Струмица, град на културата, не се базира на собствени проекти, туку на оние од годишната програма на Министерството за култура, за да се сокријат очигледните проблеми, безидејноста и неспособност. Напротив, со своето неработење, власта направи тотален хаос во областта на културата и го сопре незиниот развој. Водејќи грижа само за своите партиски кадри и за нивната финансиска состојба, СДСМ направи Струмица да биде пример за тоа како не треба да се менаџира културата.